Пензиите од 2016 до денеска се во постојан пораст, а со тоа се докажува грижа за највозрасната група на граѓани, потенцираа денеска на пресконференција од Општинската организација на СДСМ Штип. Ако во 2016 година, велат, пензионерите земале пензија од 8000 денари, денеска земаат над 20.000 денари. За разлика од нив, од ДПМНЕ пензионерите, велат, добиле само лажно ветување дека ќе добијат 5000 денари, а добиле само 500. Минималната пензија е зголемена за 50% во однос на 2016 година, кога таа изнесувала 8000 денари, а денес таа изнесува 13.000 денари. Исто така, во однос на 2016 година, денес просечната пензија е повисока за 6400 денари и таа изнесува 20.200 денари. Пензионерите се категорија кои се опфатени и со последниот девети пакет антикризни мерки, каде се издвојуваат 35 милиони евра за поддршка на 187.000 пензионери во државата. Со тоа пензионерите добиваат од 1500 до 3000 денари месечно. Истовремено пак ДПМНЕ се обидуваше да ги манипулира пензионерите, дека ќе им дадат на сите по 5000 денари, па потоа ретерираа и рекоа дека ќе им дадат по 500 денари. Ова се само дневно-политички манипулации со пензионерите и собирање поени, вратија од Општинскиот комитет на ВМРО-ДПМНЕ Штип. Оттаму се децидни дека владеењето на СДСМ ги довело на просјачки стап пензионерите. СДС како малцински партнер во владата на ДУИ, соочен со фактот дека им следува катастрофален пораз на престојните избори, повторно се обидува со лаги и манипулации да добие дневно-политички поени, потценувајќи ја интелигенцијата на нашите сограѓани пензионери. За време на нивното неспособно владеење, пензионерите не биле никогаш повеќе понижени, а со оглед на тоа дека повторно без срам се обидуваат да манипулираат, ги потсетуваме дека СДС при усогласување на пензиите го отфрли фактот за раст на просечната плата. Не сакаше да го земе во предвид фактот дека имаме енормна инфлација и да ги прилагоди пензиите согласно инфлацијата. Владата во заминување ги донесе пензионерите на просјачки стап и го намали нивниот стандард на живот, стои во писменото соопштение од Општинскиот комитет на ВМРО-ДПМНЕ Штип. Оттаму потенцираат дека за неполни 80 дена СДС ќе бидат казнети од пензионерите и ќе заминат во политичка пензија.